хуманитарен базар во Обштина Виница за собирање на средства за помош за лекување на Тошо Лазаров. Денеска на площадот во Виница се спроведе поинаква хуманитарна акција по примерот на европските градови, организирана од страна на Сдруженијето Миленије Виница. Голем број фирми, но и граѓани обштествено одговорни компании со ваучери помогнаа за побрзо да се соберат средствата за лекување на Лазаров во Ниш. Председателката Рената Николовска истакна дека за Лазаров се отворени трансакцијски сметки како и телефонски броеви за граѓаните да може да донираат и да помогнат да замине на лекување во Ниш. Ова е акција што денеска ја спроведуваме, е нешто ново за нас, кое што јас го видов во една друга држава, во едно осично градче на Виница, каде што луѓето се самоорганизираа за лекување на едно дете. Го видов како една нова, една убава идеја. Во тој момент во Виница имаше 20 наши сограѓани кои што имаа потреба од финансиски средства за лекување. За среќа на едниот се собраа за почетно лекување во Ниш, но за другиот наши сограѓани, за кого и денеска наменена акцијата, Тошо Лазаров, се уште не се соберени доволно средства за да може да се лекува во Ниш. Значи, Тошо Лазаров е наш сограѓанин кој што после добивање на мозечен удар се соочува со голем проблем, здравствен проблем, значи има потешкоти, не може да се движи и семејството има закажано веќе лекување во Ниш, но се потребно уште неколку средства, финансиски средства за да може да се отпочне. Посетеноста од страна на граѓаните е задоволителна, додава Николовска, а подршка добија и од страна на Обштина Виница и голем број на фирми. Мое големо задоволство, за среќа, се пријавија многу фирми од Виница, фирми претежно од услужниот сектор, значи се пријавија почнувајќи од козметичко, фризерски салони, гостители, такси, компанији, други превозници, значи се до бутици и сувенирни текстилни производи. Преку купување на ваучерите и донираат за Тошо Лазаров, а главните донатори се всушност оние фирми кои што се одзваат на нашиот повик. Хуманитарното здружение функционира на територија на неколку општини во крајниот исток, а од неодамна и во Македонска Каменица. Базарот како денешниот се организира за прв пат во Виница, а предходно хуманитарно се действуваше преку хуманитарни акции.